Единствено аз се преживях в несреката. Господине! Тоа е толку едноставно. Ајде! Повтори! 2 години ти држам предавање, ти се уште си несигурен. Тебе треба лично Аристотел да те удостои со своето воскреснување, за да те научи колку се 2 и 2. Барем научив да зборувам. Денес треба да ме научиш. Слушни како во миг, мојата муза го воспева Ахиловиот пес. Мотрон! Така, само така. Немој да заборавиш
знаеш дека јас сум императорот на Асирија. А Сирија се граничи на север со Касписко море, на југ со Индиски океан. Доста престани! Научи ме како што ми вели. Тишина! Тишина! Цивилизација! Цивилизација! Да! Молчи ме, што можеш да знаеш ти. Целиот свој живот си го поминал затворен овој остров од каде да заборавен, што Господ го пострал во океанот. Раскажи! На колено! Добро, тоа не е неопходно. Раскажувам! Молчи, раскажувам за својот живот! Станував со првите утрински зраци, сите цркви, сите синагоги, сите џамии се огласува. И денот полека се будеше. Татко ми доаѓаше со 4 виолинисти за да ме разбуди, тие свира само за мене. Каква прекрасна музика, каква убавина. Ги свари колбасите и леќето? Да, господар. Каде застанав сега? Кај вашите Кај моите будени очета трубачи, црквените виолини свира само за мене. И потоа дотрчува моите божествени слугинки, слепи и голи за да ми држат предавања по философија. Философија. Еден ден ќе те научам што представува тоа. Господару, а на кој начин ви државе предавање по философија? Да не навлегуваме во ситници. А мојата вереница. Мојата вереница. Мамо! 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 Каде го знаеш тој збор? Од тебе. Кога? Каде? Пред некој ден А зашто зборував? изборуваше како понекогаш мајка ти те шетала. Како те бакнувала навечер пред да си легнеш. А потом изборуваше како те камшикувала понекогаш. И како сте шетале по улице. Доста престани! Дали е запален огнот? Да, И ти си сигурен дека гори и дење и ноќе? да, погледни го чадот. Тоа е добро. Само воопшто не е важно. Како не е важно, па ти самиот рече дека некој ден брод или авион ќе дојде и ќе не спаси. И? Што потоа? Потоа ќе одиме во твојата земја, каде што има жени, автомобили, мисли долги со километри, слободни денови кои траат многу подолго од Доволно! работите. Дали е подготвен крстот? Ке ме распнеш ли сега? Како? Па, зарем не сум јас онекој што треба да биде распнат? Фрлавме жветка си заборавил. Сме фрлалеш дрепка за да видиме кој ќе ги покае гревовите на човештвото? Учителу, ти се забораваш. Ом? Сега дори ми собрекаш со ти? На конј! Јас ќе бидам конј. Не! Јас ќе бидам конј. Хајде брзо, качи ми се на грб. Брзо! Речи ми ди. Ди, којче! Удари ме со камшикот. Ди, којче! Ди! Да стигнеме до Вавилон побрзо, ди! Да стигне! Стигнеме каде? Да стигнеме во Вавилон. Од каде го знаеш тој збор? Од кого си го научил? Кој те поседува кога јас пијам? Од тебе го научив. Како од мене? Ти ми рече дека тоа е еден од градовите на твојата империја, Сирија. Мравки, мои робови, веднаш да ми донесете пехар со вода. Се осудувате да не го слушате асирискиот император, ви беше наредено да ми донесете пехар со вода. Добро, тогаш ќе умрете под моите нозе. Повели. Мојата вереница. Мојата вереница. Таа била многу убава, многу симпатична, многу со зелени очи. Со смело да се подбиваш со мојата вереница. Си ми зборувал за неа. Сакаш да ми бидеш вереница? Сега, Одбиваш да ми бидеш вереница, дебија кен! Дојди наму! посебно време се јас сум вереница, ти само вртиш со палците. Тој научил жаргон. Сум изгубен. Кога ќе ми држиш предавање од архитектура? Зошто? Па не ли си архитект? Добро, ќе бидам вереница. Треба да ти држам часови по архитектура. Архитектура, Ама нели рековме дека ќе бидам вереница?
Основите на архитектурата се... Добро, ќе бидам вереница што ти сакаш. Кои се основите на архитектурата? Реков ќе бидам вереница што тебе толку ти е важно. Облечи ги фустаните. А не знам каде се. Гледай, се е насврлено, само губиш. Но, зар не можно да не знаеш кои се основите на архитектурата? Ти, архитектот на Асирија. Зар не можно мојата доверба да биде злоупотребена на таков подмолен начин? Да те не именувам врховен архитект, а ти не ги знаеш ни основите на архитектурата! Што ќе помислат сега комшиите? Не е моја грешка. Ти ме не именува, не сум јас император. Каде се погледите фустани? Мравки! Веднаш да ми го донесете фустанот. Нема да ти се покорат. Како? Не сака да ме слушаат. Мравки робови едни! Ви наредив да ми го донесете фустанот, денес јас си играм вереницата! Зар не ме слушате? Што ми е мене? Не заборави дека веќе сите ги смачкав. Те молам, биди отворен. Дали мислиш дека сум диктатор? Што е тоа диктатор? Кажете ми, поданици, се чувствувате ли подчинети под мојот јар? Кажи, призна, дали сум тиранин или не? Ти облечеш фустаните или не? Денес ќе си играме свештеници. Добро, гледам дека не сакаш. Љубов моја, не сакаш ли? Дојди, ние заедно ќе појдеме. Толку си убава, да штом помислам на тебе, чувствувам како некое цвеќе ми расте меѓу нозете и неговите провидни латици ми ги допираат колковите. Ми дозволуваш ли да ти ги бакнам колената? Толку сум срекна со тебе, та никогаш не сум била посрекна. Од моите раце бликаат водоскоци за твоите раце. Ти и твоите толку нежни и убави колена, така бели. Милувај ми ги. Ја волите со воскалите! Направих чамец. Ќе се замениш? Зарем ќе ме оставиш сам? Ке веслам, се додека не стигнам до некој друг остров. О, малати несреќен човеков! Хомер бил предвесник на мојата гибел. Мами, каде си? Мами, тоа сум јас. Сите ме заборавија. Само ти. Што е, дете моје? Хајде, тоа сум јас. Мама, ајде кажи се на мама. Мама, сите ме мразат. Намерно ме оставија на овој остров. Немој да мислиш така, дете моје. Мама не е тука да ти помогне. Мама, архитектот направил чамец за да се замени, јас овде треба да останам сам. Навистина мислиш така? Не, дете моје. Тој направил чамец и ќе отиде да побара помош и ќе се врати да те спаси. Сигурна си во тоа, мами? Да, дете моје, сигурна сме во тоа. Ами не си одите, молам, остани со мене за секогаш. Ке останем со тебе и дење и ноќ. Сладка, малечка, мамичка, бакни ме. Смрдиш, што се појавите? Исто што и ти. Појди на забар и да се ги блокираш забите, ужасно смрдиш. Ти ми Ти вети. ветив, и сега што? Веднаш донеси ми цигари. Вашата желба ќе биде исполнета. Еве ги, господар. Каков мирис, достоен за боговите. Повелете и запалка, господар. Кога го направи чамецот? Зошто го направи без ни збор да ми кажеш за него? Веднаш да се заколнеш, дека нема да ме оставиш без да ми известиш. Се колнам. Во што? Во што сакаш? Во она што е најсвето. Во уставот на островот. Зарем ова не е апсолутна монархија? Молку да зборувам јас и само јас. Кога ќе ме научиш Што зборуваш по цели денови, само ми се качуваш на глава, научи ме ова, научи ме она. Кога ќе ме Ми научиш? вети дека денес ќе ми кажеш што треба да направам за да бидам среќен. Не сега, подосна секако. Кажи ми, како изгледа тоа да бидеш среќен? Ќе ти кажам каква е оваа нетрпеливост? Каква е оваа нетрпеливост? Младост. Значи како јас ја замислувам среќата? Не ме интересира. Мислам дека среќен е некој кога е со некоја личност чија што кожа е многу нежна. И потоа тој ја бакнува и се одива во розов чат. А телото на личноста е обвиено од мноштво мали огледалца. И штом тој ја погледне, ќе почне да се одбиваат слики на милион пари.
И потоа тие шетаат заедно, јавајќи покрај некое езеро на Пантин. И потоа влегуваат во некоја соба и одат по таванот. А на главата имаат змии кои што ги милуваат, а змиите имаат златни шубари кои што ги скокоткаат, а златните скарабеи! Замолчи веќе еднаш! Му! Јас сум крава. Како да молчиш, лудаку! Ке ми измозеш ли? Зарем не ме почитуваш? Ти си најславниот император на најславната Асирија. Кажи ми, што сонуваше? Што сонуваше, синоќе? Признај! Асирија, несилната империја на западниот свет, незината борба со варварите од Ориентот. Глупаво животно! Обратно е! Ајде да си играме кај мајка. Ајде! Зборово радиото на победниците. Непријателски војници, не дозволете да ви измави демагогијата на вашите претпоставени. Вчера со гидрогенски бомби уништивме половина од вашето цивилно население. Предајте се и ќе ги добиете сите војни почести. За подобар свет. Ви зборува официјалното радио на идниот победник. Ви се обраќа врховниот маршал. Непријателски војници, не подлегнувате под лагите на вашите офицери. Вчера нашите бомби целосно го масакрираа вашето цивилно население. Горе рацете, предавнику! Вие сте непријателски војник. Ме молам, не убивајте ме. И вие мене. А вака вие се борите за подобар свет. Да бидам искрен, се плашам од војната. Седам стуткан овде во ровот со надеж дека скоро ќе заврши. И јас ги дигнав рацете во воздух само поради вас. Тоа е отвратно. Не сте лоши вие војниците од непријателската армија. А вие? Не сум јас кузна каков борец. Овде во мојот сектор сите едва чекаме ова проклета војна што побрзо да заврши. Што гледате на тие фотографии? Целото моје семејство кое вие губивте со вашите големи бомби. Ајде, стари, не плачи. Гледај ги моите. Вие сите ги убивте. Исто. Ние на вистина немаме среќа. Те молам, дозволете да плачам со вас. Повелете. Каков прекрасен живот! Секое утро татко ми доаѓаше со група балерини само за да ме разбуди. Ти игра само за мене. Каков прекрасен танц. Еден ден ќе те научам да танцуваш како боговите. И потоа, благодарение на асириската телевизија, целиот народ го следеше моето будење. Најпосле следува аудиенци. Најпрво, прием на цивили во мојот кревет, додека моите хермафродитни робови ме чешлаа и ми го премачкуваа моето нежно тело со сите парфеми на Арабија. Војсководците ги дочекував лежејќи, седејќи на мојот нокшир. И на крај, еклезијатичните аудиенци. Која е твојата религија? Она на која ти ме научи. Значи, веруваш во Господ? Треба да ме крстиш. Не си крстен. Па ти, значи, трчаш во твојата собствена пропаст? Цела вечност ке се печеш ден и ноќ, ке те возбудуваат најубавите ѓаволици, додека ти вовлекуваат усвитени железа во анусот. Но ми рече дека ќе одам на небото. Колку малку го познаваш животот. Оче, исповедај ме. Прости ми, грешен. Как е сега ова комедија? Повторно, јас сум исповедник. Марш надвор, нерани мајко, нема да ти исповедам, ќе умреш под тежината на твоите гревови и вечно ќе се печеш поради мене. Сонувам дека... Добро, кого го интересира твоите соништа? Па тебе, премногу ме... Многу ми е гајле за твоите соништа. Добро, ајде, раскажи. Сонував дека сум на некој пуст остров и одеднаш падна еден авион и мене ме опфати паничен страх и дури се гадов во бег, дури сакав и главата да ја повраќам во песот. Добро, доволно е. Ова е многу чуден сон. Тоа мора да е Фройд. Фройд! Зарем и тоа е еротско? А што друго би можело да биде? Ке не тепаш ли? Да. Која улога треба да играм? Која сакаш? Само побрзо, те молам. Може мајка? Може, може. Какво е ова брзање? Па видете, господинот сакал веднаш да биде услужен. Ајде побрзо, те молам, барем 10 удари со камши.
барем 10 удари со камшик на моите години. Па ти мислиш јас сум младиот Хамлет кој подскокнува над грбовите од своите изгниени предци. Камшикуваме, не можам повеќе ми се лоши. Добро, ќе те камшикувам, немој веднаш да добиваш нервни напади. Колку? Колку сакаш, ако удираш силно еднаш ќе биде доволно. А каде сака господинот да биде услужен? По розовиот задник, по грбот од ананас или по вашите нозе, елегијски столбови на безсмртната Спарта? Тепај ме! Добро, почнува. Јас се заминувам за секогаш. Па добро! Ова ми дава шанса да бидам Шекспировец! Сега ќе си држам монолог. Добро? И најпосле сум сам! Како сега сам да платам за сите гревови на човештвото? Архитекту! Ајде, врати се! Еве! Прости ми. Добро! И да знаеш дека нозите ќе си ги приковам подобри од римските легионери, но... Архитекту, ајде, врати се! Ќе те камшикувам колку што сакаш! И силно колку што сакаш! Архитекту? Архитекту? Тука си! Ти ме прислушкуваш зад вратата! Не шпионираш! Предовник! Не се лутиш? Сакаш да те тепам? Не треба. Кажи ми, дали некогаш сум ти зборувал за моите 14 секретари? 14 секретарки кои што секогаш голи пишувале ремек дела што си ги диктирал ти. Како се осмелуваш да се подбиваш со моите литературни дела? Па ти треба да знаеш дека јас добив награда. Ова, како се викаше? Нобелова награда и си ја одбил бијеки. Молчи ти, дјако! Што се разбираш ти од морал? Моралот се граничи на север со Каспијско море, на југ со Индиски океан. Идиоту! Тоа е Сирија! Ти се помешала Сирија со морал. Еве со таков варварин живеам јас. Каков дивјак! Така знам. Прави што сакаш. Калаури, бимбаури, вау, наубау. Ова е премногу. Уште една од твоите глупости. Врати ја светлината. Денот нека се врати, јас уште не сум си ги измил зарите. Но ми рече да правам што сакам. Ти рекол да правиш се што сакаш, освен да го претвориш денот во ноќ. Добро, еве. Ајде побрзо. Калаури, бимбаури, вау, наубау. Друг пат немој вака да ме плашиш. Мислев дека сакаш да спиеш. Па тоа не треба да се мешаш. Погледни колку многу работа имаме. Пуштија природата сама нека се грижи за незиното сонце и месечина. Кога ќе ме научиш? Што е тоа? Философија. Философија е едно божествено чудо на цивилизацијата. Философија е едно овоштие на човештвото. Философија. Како успеаш да го претвориш во ноќ? Толку е просто. Не знам што правам. А зборовите што ги изговараш? Само онака ги изговорам. Ноќта може да падне и без нив. Доволно е само да го посакам тоа. Необразован простак, ништо не си видел, ти кажи ми сум ти зборувал јас тебе за телевизија, за Кока-кола, за тенкови, за вавилонските музеи, за нашите папи, за нашите министри, за широчината на нашите океани и длабочината на нашите теории кои продираат Раскажувај, зборувај. Птицо! Да ти што стоиш на таа гранка, веднаш дојди ваму! Што е? Се обидуваш да се побориш против мојата суверена речитост, против моето слово и гордост, ти наредив да дојдеш ваму! Кажи дека ќе умре. И
Јас владеам само над покорни поданици. Вие сте најмукниот од сите императори на запад. На запад, бериш. На запад и на ориентот. Кажи ми, зарем не си слушнал дека Асирија лансирала веќе неколку ракети со човечки екипаж на Нептун? Признај, постои ли поголемо јуначко дело од тоа? Никој на нашата земја нема поголема моќ. Срцето! Моето слабо срце! Брзо носила! Страшни болки! Смири се, императору, смири се. Еве носила императору. Моето срце! Смири се. Ајде, легнете, ќе ви помине како што ви поминувало безброј пати до сега. Не, овој пат е готово. Чувствувам како снеможувам. Ова е сигурно инфаркт на миокардот. Пулсот ви рече си нормален. Ти благодарам, синко, што се обидуваш да ме успокоиш. Ајде, смирете се. Полежете малку и ќе видите, ќе ви помине. Моите последни зборови. Сум ги заборавил, те молам, кажи, кои се моите последни зборови? Умирам и задоволен сум. Го напуштам овој краткотраен свет за да станам безсмртен. Само не грижи се многу. Сакам нешто да ти кажа. Нешто никогаш до сега не сум ти признал. Кога ќе умрам, сакам да бидам облечен како бискуп. Што? Бискуп, бишап, тој е бискуп, кој што лудува по Исполни ми ги желите. Вашата желба ќе биде исполнета. Јас умирам, готово е, мајчица. Мајчица, умирам. Еве, император, само малку. Еве, сега сте облечен како бискуп. Исто како бискуп. Бакни ме. Император, вашите последни зборови. Умирам и задоволен сум. Го напуштам овој смртен свет, за да... Мртов! Тој е мртов! Лаж го! Не нанимај кој е! Ѓубре едно! Ме закопуваше селанче едно! Зарем ти не ми нареди Да се така? разбудев со 3 педи земја на стомакот во гробиот. Кој ќе ми заврши од таму? Ти? Минатиот Ти реков дека треба да ме запалиш. И потоа моите посмртни останки да ги фрлиш во морето, како што биле фрлени останките на Бајрон, на Фениксот, на Плутон и на Нептун. Минатиот пат, кога сакав да ве запалам, ми рековте дека ви се разбудила со наполу изгорени мариња, подвикнувајќи некоја весела песна да живее републиката. Готово да се поклонувам пред сите твои каприци. Ти реков да имаш добро на мојата смрт. Не треба да има ниту една грешка, ти досега имаш само една низа пропусти. Колку сум несреќен. Јас си заминувам со мојот шанец. Каде? На островот од спротива сигурно е населен. Кој остров? Никогаш не сум го видел. Оно и она. Ништо не гледам. Ти пречи планината. Сега ќе ја поместам. Зарем и планини можеш да преместуваш? Те молам остани. Еве, ќе сторам се што сакаш. Ќе те именувам за император. Еве, јас абдицирам. Ке заминам и ке си најдам вереница. Па зарем јас не сум ти доволен? Ке шетам по градовите. И насекаде ќе оставам шишињата, возрастите се опијат. И насекаде ќе закачам лулашки, да бабите си ги покажат затриците. А јас ќе најдам некоја срна и ќе ја облечам чевли од еленска кожа за да излезат плускавци и ќе се чувствам толку среќен што ќе шетам наоколу и ќе ги видам сите луѓе. Добра, архитекту, признај дека ме мразиш. Не, јас воопшто не те мразам. Добро, сакаш да ти ги подарам моите соништа. Издосати да гледам жени на кои што им сада трендафили во задникот. Тоа е затоа што ти не си уметник, тука еден најобичен простак. Ти не ги разбираш возвишените нешта. Ти го сакаш само тоа што е просечно. Па никогаш не си ми кажал што е тоа што е подобро. Веднаш да појдеш во мојата императорска гардероба. Веднаш! Кога ќе заминам, ќе се облекувам на неодреден и недефиниран начин. Ќе носам гаки од бело железо, електрични вратоврски,
palta od čuličenja za kafe, košulji od crn biser obvijeni so beskrajen sinđir, od kamioni natovareni so kući. Ke me naučiš li, što je to filosofija? Filosofija. Filosofija je... Ja sam beli od svet slon. Brzo, kači mi se na grb i zajedno ќе ја завршиме годината на Брама. Брзо, намоти го синџирот околу мојата сурла. А сега, тереме напред и моли се. Napred, bel slonu! Јас сум свет и розов слон. A, dobro. Napred, svet i rozov slonu, panja me na ačilak, da go vidime Brama sa 14 race, 14 pati vo sekunda, ke бидеме благословени. Да живее Господ! Какво богохулие изговори сега? Да живее Господ. Да живее Господ. Да живее Господ. Да живее Господ! Треба да заминам. Ги сакам нешто да ти признам. Кажи ми се, а јас сум твојата мајка, јас сум ти татко, за тебе, јас сум се. Само момент ме бара. Ало! Да, овде е председателот. Здраво, здраво, друг председателе, како сте? Па не, председателе, не сме повеќе на училиште. Не го земете за сериозно. Па председателе, не знаеш дека сте хомосексуалец. Како? И објавувате војна на мојата земја? Слушај ваму, мобилизација! Од врвот на моите згради ве наблюдуваат 10.000 столетија! Ќе ве сотрам! Мојот народ ќе го покори вашиот и ќе ве втера во... Како? За 30 секунди ќе ни експлодира хидрогенска бомба на нашите глави. Брзо, чадор! Слушај ваму, не рани мајко! Воен криминалец! Убиец на све крви! Кога само ќе ми текне дека требаше изутрина во 5 часот да ги изненадиме со нашите бомби, го давам моето кралство за еден феникс. 3, 2, 1... Ти забранувам да заминеш од овде. Оде јас наредувам и ти наредувам да го уништиш мојот чамец. Си одам. Зошто толку брзање? Кажи ми лекомислена младост. Па зарем не си среќен со мене? А што значи тоа среќен? Тоа никогаш не си ми го кажал. Што е тоа среќен? Значи, буџа волите, не знам. Беше ли денес? Да. И какво беше, тврдо или меко? Па... Како може да не знаеш? Зошто не си ми известил? Па ти знаеш дека ти представува огромно задоволство да те гледам додека... Па се изгледа беше некој, мирисаше на... Скокни ги мирисите! Па знаеш дека јас секогаш сум затнат. Не. Секе беше поинаку да го имаше барем положено испитот на зрелост. Еве да студираше било што на некој универзитет. Ние двајца не може да се разбереме. Ние припагаме на два сосема различни света. Јас те сакам. Не заебаваш? Не, навистина те сакам, император. Можеш ли да замислиш? Па секое утро асириската телевизија го пренесуваше моето будење и мојот народ го следеше тој спектакл со таква возбуда, што жените плачеа гледајќи ме, а мажите тивкоше потејќи го повторуваа моето име. И потоа дотрчуваа моите 300 обожавателки голи и неми за да ме видат и да го намачкаат моето тело со сите мириси на трендафили. Раскажи ми, каков е светот? Сакаш да кажеш цивилизираниот свет. Толку е убав, толку е прекрасен. Човекот во текот на стотици илјади години ги собира сите знаења и цела интелигенција за да го достигне она што денес се претворило во живот. Погледни, насекаде среќа, мир, смеја, радост, разбирање. А се откриено за човечката екзистенција да биде поедноставна, за среќата да трае подолго и мирот да биде потраен.
човекот открил се што му е потребно и денес ние сме најсрекните и најспокојните суштества во светот. Пехар вода! Птицо, донеси ми пехар вода. И благодарам. Овели император. Сега им зборуваш на птиците на мојот јазик. Важно е она што го мислам. Меѓу нас постои трансмисија на мислите. Кажи ми отворено, дали ги читаш моите мисли? Дали си ги видел? Сакам да станам писател. Научи ме да пишувам. И сигурно си бил познат писател. Па јас напишав извонредни сонети. А пак тоа оние театарски представи со тие нивни монолози, дијалози, никој не успе да ме достигне. Дури и најдобрите ме копираа. Карл Пети, Данунцио, Джеймс Џојс, Шекспир и неговиот внук Бернштајн. Кажи ми, како си ја убил? Кого? Па, знаеш, Кога сум ти зборувал за тоа? зарем си заборав? Како може јас да заборавам? Слушай, јас се повлекувам од функцијата. Време е да се посветам исклучиво на моите медитации. Зошто се повлекуваш? Внимавај добро, ова се моите последни зборови. Уморен сум од животот и сакам да се оддалечам од вас. И престани да ми зборуваш. Јас треба да останам втонат во своите размислувања. Ова е некоја нова игра. Не, ова е вистина. И освен тоа јас треба да бидам подготвен за денот кога ти ќе ме оставиш од чамецот. Нема да заминам. Реков доста зборување. Каде? Се повлекувам и ти никогаш повеќе нема да зборуваш со мене. Но... Богум! Добро, знам дека си играш. Ајде, излегувај од таму. Што? Ќе умираш? Се мора? Но зошто се пресоблекуваш, ќе настинеш? Слушај, ќе ти раскажам што сонував. Сонував дека сум сабињанка и дека живеам во некој древен град. И во градот дојдоа војските на Дон Жуан Теноеиро и Казанова и ме грабна. Те интересира ли? Император, погледнете што донесоа вашите потаноци за вас. Птичо, донеси ми едно прасенце цицалче. Император, погледнете како прасенце цицалче. Вашите поданици го направија само за вас. Ова е вашето омилено. Дојдете ваму, зошто не го земете? Императору, погледнете вашата обожавателка која што дошла да ме види. Императору, излезете за миг, јас сум ваша помизна робинка. Дозволете ми да ви ги нудам сите пијалци, невкусните јадења и моето тело кое само вам ви припаѓа. Архитекту, што треба да направам за човекот од моите сни што да излезе и да ме види? О, вие која сте моја жена, треба тоа добро да го знаете. Впрочем, императорот е толку љубоморен, што едва се осмелувам да зборувам со вас. О, императору, излезете за миг, моите уста нека ги допре вашите усни, моите раци нека го допрат вашето обоносово тело и нашите стомаци нека се допрат во вечна врска. О, колку сте убава, колку сте заносна и колку само личите на мајка му на императорот. Како можел да одолее на толку шарм? О, императору, суров сте како пустинските жени и ако ме оставите на ваков начин, ќе мора да заминам со архитектот. Не ме прекрнувај така страстно. Императорот може да биде љубоморен како тигар. О, убав млад
човеку, кој ќе ги затворам очите, го замислам императорот. Народ имал право кога рекол, каков император, таков роб. О, колку сте убава, колку сте прекрасни, колку само личите на мајка му на императорот. Дури и тој да ме убие, јас ќе бидам жртва на вашата убавина. О! Добро! Повеќе не ти зборувам. Не ти велам ништо. Немој да си ми рекол дека сакаш да ми бидеш пријател. Јас си заминувам. Дури не ти велам збогу. И за неколку минути ќе бидам во мојот чамец и ќе пловам кон островот од спротивот. Затворам во еден дрвен кафес и оттаму ќе им простам на сите луѓе за сета омраза што ја покажуваа кон мене. Ќе им простам и на мајка ми и на татко ми за денот кога нивните полови органи се соединиле за да ме зачнат. Ќе им простам и на моите пријатели и на моите најблиски што никогаш не ја согледаа мојата вистинска вредност и никогаш не сватија кој сум јас. Ќе проштевам. Најпосле окован, конечно сам, никој повеќе нема да ми противречи, нема кој да ми се посмева, нема кој да ги злоупотреби моите слабости. Окован, вива лака данас! Мојот свет од сега ќе биде овој круг, чии што радиус е синџирот со кој што ме оковавте. Ништо повеќе не би посакал. Архитектор, врати се те молам. Архитектор, не оставај ме сам. Толку многу сум осамен. Не можам да бидам сам. Архитектор, врати се те молам. Мојот живот нема никакво значење. Вистина, јас земав добра плата. Знаеш ли колку жена ми беше срекна кога ми ја зголемија? Па ако останем, јас сигурно ќе може да се качувам со главниот лифт и ќе добиев клучеви од управувачкиот тоалет. Кој ви го кажал тоа? Не, јас кога влегов веќе, тие двајцата веќе лежеа голи на креветот. И тој ми рече, дојди да видиш како ја милувам жена ти. Но таа се противеше. Му велеше, не сакам. И потоа престана да се противи, само му ги бакнуваше рамената. А јас ја гледам делината на незините очи. И тоа се повторуваше неколку пати, а тој толку ужасно се смееше. И на крај ми рече, дојде да си ја земеш жена ти. И јас се доближив и почна да ја милувам по грбот, а таа почна да вика. Не, мене жена ми ме сакаше. Сите ме сакаа и пријателите ме сакаат, само тие толку многу ми завидува. И шефовите ме сака. Дури ми рекла дека еден ден ќе ме наименуваат. Мајка ми не ме сакаше. Таа смртно ме мразеше. Понекогаш се каравме по цело поплаве, таа ме сакаше само кога ме малечок. Кога бев малечок, се беше поинаку. Мав толку многу соништа. Дури си мислев дека сакам, дека еден ден ќе летам и дека ќе имам вереница. Но мојата вереница не веруваше во летање. А ја знае дека еден ден ќе станам император. Големиот император на Асирија. Ете тоа мислев да станам. Императорот. Исто како вас. Никогаш не би помислил императоре дека еден ден ќе ве сретнам. Сакам да бидам голем поет. Сакам да пишувам книги како карактери од Лабриер. И во се јас да бидам прв и ќе ги подмирам сметките со сите мои непријатели кои ми беа толку многу љубоморни, никој не сме да остане неказнет. Кога бев малечок имав толку многу соништа. Архитектот е молам, врати се.
Архитекту, врати се, не можам да бидам сам. Многу сум особен, архитекту, те молам, врати се, не остави ме сам. Архитекта! Врати се! Врати се! Трябваше да го викам Арчи. Така ќе беше покул. Арчи, Арчи. Знаете, императоре, јас за малко ќе фатев љубовница. Толку беше убава, ја сретна во паркот, беше русокос, имаше зелени очи. Разговаравме толку многу време и си закажавме состанок за утредента. Кога бев среќен. Цела вечер око не може да склопам, цртав цртежи за неа, цртав едно големо срце, како она од црквите го прободев со стрела и го офарбав црвено со мојата собствена крв. Колку пати си ги избоцкав прстите, многу ме болеше. За после некој да рече дека сме зборувале за банални работи, па не зборувавме за времето, зборувавме за некој улици. Таа ме прашуваше каде се наоѓа некој улица, потоа ме прашуваше за некоја друга, но нас не беше јасно дека ние всушност разговараме за нашата љубов. Таа без сомнение ме сакаше. Дури и кога ми рече сега е потопло отколку лани, тоа беше како да вели ние двајцата ќе избегаме и ќе јадеме морски ежови, а јас ќе си го прекријам срамниот брег со рацете. И потоа јас си реков, да, лани ова време човек не можеше волку доцна да шета во паркот. И тоа беше како да велам, ти си толку убава, како сите галеби на светот, кога заспиваат. Ти изгледаш на птица, која влегува во шише. И јас го чувствувам чукањето на твоето срце, со сите пори на мојата кожа. И од моето срце блика водоскок на кристална вода, за да може да ги измие белите твоите бели нозе. Колку бев возбуден цела вечер, цртав цртежи за неа. Ја сретнав во паркот, беше високос, имаше зелени очи, многу беше убаво, разговаравме барем половина час. Цела вечер си мислев на мојата Лис. Не знам како се вика, решив да ја викам Лис. И бев многу чуден на сите. Едва додржав на работа на бюрото, дури на шефовите им бев чуден. И си речев, ќе кажам и на жена ми. Но, најдобро е да се молчи. Најдобро е да се молчи. И конечно, стигна во паркот. Не, ова... Треба да има некоја грешка. Таа нешто не разбрала добро. Јас секоја вечер бев во паркот. По 5 часа трошев, целата недела. Секоја вечер по 5 часа, нешто изгледа не разбрала добро. Или ја згазила некоја кола, не може да биде поинаку! С архитекту! Ти наредувам веднаш да дојдеш ваму! Архитекту ќе изградиме палати од лавиринти, ќе ископаме длабоки базени, во кои ќе се бањаат морските желки, јас ќе ги исушам сите во чулишта и на нивно место ќе никнат милиони фламански рози, на чии главички ќе има круни од сребрена хартија и ќе блика течен чад кој ќе се претвори во будилник и потоа јас ќе ги готвам моите соништа и ќе бидеме среќни. Архитектор реков, ќе бидеме среќни! Веднаш врати се ваму детиште едно! Што мислиш на полу 40 години? 30... Мислиш дека не можам да дознам колку години имаш? Ти ја знам тајната! Секоја пролет ти си ја сечеш косата и... Како можеш ти да си ја сечеш секоја пролет косата кога не знаеш што е тоа пролет? Јас треба да ти кажам што е тоа пролет! Се испота таа коса ја ставаш во една торба и се што треба да направам е да ти ја најдам торбата и ќе дознам колку години имаш. Евеа! Императоре, гледајте каков брилјантен план имам. Треба секоја пролет тој се сече косата и ја става во една торба. Само треба да изброиме колку снопови има и ќе дознаеме колку години има. Гледате ли, императоре, колку е прекрасен мојот план. Дури мајка ми кога бев мал ми велеше, леле колку е интелигентен син ми. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Овде има многу снопови. Стотици. Најмалку 1000. Не знам како, па тој секој утро пиеше вода од овој извор. Зар е можно? Извор на младоста?
Тој би ми кажал, зашто ништо не ми кажа? Стотици снопови. Ова е негова коса, препознавам таа боја, дури некои се и до половина изгниени. Зошто тој би ми кажал? За да не можно? Императору! Колку години имаш? Не знам. 1500, 2000 години. Не знам точно. Обвинетиот нека пристапи и нека рече: се колнам дека ќе зборувам вистината, само вистината и ништо друго освен вистината. Се колнам и само поради ова ме разбудите во ниедно време. Обвинете. Ако сакате можете да седнете. Но ве молам, обидете се да кажете вистината. Овде сме за да го расветлиме вашиот живот и престапот за кој што сте обвинет. Каков престап? Дали господинот е женет? Да, господине судија. Колку долго? Не знам. 10 години. Земете во предвид дека сите ваши изјави може да бидат употребени против вас. Но какви се овие обвинувања? Вие правите само една алузија. За мајка ми? Судот поставува прашања. Но мајка ми исчезнала. Се уште не сме стигнале до таму. За да ме моја вина што еден ден решила да замине Господ знае каде. Ќе водиме сметка за сите растителни околности. Ова е премногу, архитекту, веднаш престани со оваа глупава игра. Тонот на кој што ми се одрекаш ми нанесува бол, разбираш ли? Судот ќе утврди се. Првиот сведок што ќе го повикаме е вашата жена. Милост! Не се не мешајте во оваа афера, таа ништо не знае, никако не може да ви помогне. Тишина! Првиот сведок. Да, господине судија. Дали се сеќавате? Па знаете, ние сме во брак многу долго. Го сакате ли?
Ретко бевме заедно. Тој наутро одеше рано на работа, а се враќаше доста навечер. Ние во последно време воопшто и не разговаравме. Секогаш ли бил таков? Не, миличок, тој на почетокот беше луд. Мислеше дека умее да лета, говореше без престан, мечтаеше да биде император. А потоа? А потоа дури престане и да ме тепа. Значи порано ве тепал. Да, па за да се ја докаже својата машкост и да се одмазди за сите понижувања што ги претрпел во животот. А подоцна немаше време. И освен тоа, тој секогаш беше преморен кога се враќаше од работа. Што чувствувате кон него? Па се разбира, тој не беше многу бистар и само ентузијазмот го тераше да направи монструозни грешки, но јас не верувам дека има многу илузии, кога е по прашање барем моето однесување. Дали го изневерувавте со други мажи? А миличе, што требаше да правам цел ден сама да го чекам? Имавте ли деца? Немавме. Намерно ли беше тоа? Од загриженост, миличок, од загриженост. Може ли да ви откријам нешто? Повелете, судот е овде за да слушне. Јас сум сигурна дека тој се ожени со мене само да и противречи на мајка си. Дали тој ја мразеше? Смртно ја мразеше. А ја сакаше како ангел. Тој живееше само за неа. Зарем мислите дека е нормално човек на негови години цел ден да ја биде обесен за фустал? Не му требаше жена, туку мајка. И кога тој ја мразеше, беше готов да стори било што за нејзе да биде неубаво. Дури и да се ожени. И јас само станав жртва на неговата одмазда. Ти си спобуденел! Тебе ти стукнал умот! Што ти е сега? Си спобуденел исто како него! Кој? Што кој? Кој побудало како мене? Господ! А, Но кога? Пред или потоа? пред што? Прашувам кога спобудалел? Пред или по создавањето? Утро сушташ. Мислиш ли дека е во центарот на земјата? Се обложувам дека е таму. Геометриски точно во центарот на земјата, за да може да им ги гледа какичките на сите жени. Баш го замислувам, обкружен од сите страни со земја како некој цар. Среќен и тотално луд! Императору, никош не сме биле дотаму за да провериме. Сакате ли да ја отворам земјата? Да. Да. Ништо не се гледа. Многу е темно. Дали си сигурен дека никој овде не може да не види? Да, сосем сигурен. Мислиш дека сме добро камуфлирани? Да, добро сме камуфлирани. Немој да заборавиш на сателитите, на авионите, на камерите, на ракетите, на... Ама не грижи се, сосем сум сигурен дека овде никој не може да не најде. А огнот и чадот? Се гледа малку чало. Не сеќи го! Ке ме откријат, сигурно ке ме откријат. Ама не грижи се, овде никој нема да не открие. Нема нимај кој ден ќе бидам откриен поради тебе и твоето невнимание. Тој мора да го греje денето, вавилонски развратник. Кажи ми, си слушнала за Содома и Гомора? Ти заслужуваш Господ да го срамни нашиот град со земја, како што ги срамнил сите градови што се дале на порок. Да се грее денето, да се чади, па тој не ги знае квалитетите на латото месо. И затоа врз тебе ќе паднеме од Ахилов гнев! Добро, во рете. Следниот сведок што ќе го повикаме е братот на обвинетиот. Знам дека треба да се заколнам дека ќе говорам само вистината, но разберете, па човекот, мојата професија има голема почит кон правдата. А мојот брат, поетот... Во вашите зборови се надзира иронија. Каква иронија? Да беше брат ми поет, ние ќе го знаевме тоа, зарем не? Мислам, тоа е јавна професија. Поет, секогаш занесен. Дали вашето превосходство... Извинете, ваша ексцеленцио. Знаете како поетот се забавува кога бил дете? Повелете, овде сме за се да расветлиме. Јас се извинувам пред дамите, но морам да подлечам дека брат ми беше посебно талентиран во училиштето и им ја пиеше мочката на своите другари. Не мислите ли дека фактот самиот по себе? Извинете што морам да ви упаднам во зборот. Ако ова не е доволно сериозно за вас, па што ќе кажете кога ќе ви објаснам што се обиде со мене да направи? Се ќе ви објаснам. Не?
Нема зашто да го тераш брат ми да зборува, е глупав и ништо не разбира. Веднаш да тере го да си оди. Нема зашто да го испрашуваш. Ти треба да ме предадеш. Впрочем, не играм повеќе. Мене ми е преку глава од ова твое студење. Не биди дете, да продолжиме со процесот. Нема да толерирам никакво зборување. До кога ти, Картагино, ќе го злоупотребуваш нашето трпение? Нашава татковина Рим! Ти си никаквец. Се ти дозволив, освен да зборуваш со брат ми. Спореди го неговиот лик со мојот. Архитекту на Асирија, ќе изградиме земја на авангардата, наша лика и прилика, малите неразвиени земји да живеат заштитени од бедата. Император, јас мислам дека... Молци, беднику! Слушни како шумот на столетијата го прогласува за безсмртно нашево дело. Од врвот на овие, ти ќе бидеш архитект. Голем архитект, еден джебен господ да речеме. А спроти тебе, поддржувајки те, јас, скромниот император. Скромно раководејќи со судбината на Асирија и водејќи го човештвото кон поубаво утре. Чувствувам како некој е големо. И јас, големо женско око. Да не наблюдува. Токму така. Зошто? Погледни како вегите се свиени. Бдее над нашето присуство. Сурова, Дездемоно! Сурова како пустинските хиени, бегај подалеку од нас! А не сака и да се помрдне. Како сведок изјавивте дека ќе ни кажете што ви правел братот. Брат ми, поетот се забавуваше. Тој имаше 15 години, јас имав само 10 и тој ме силуваше и ме тераше и јас него да го силувам. Тоа беа беззначени детски игри. Сите деца прават така. Тишина, нека продолжи сведокот со исказот. Чекаше мама да замине и останувавме сами дома и тој ја полнеше каната до половина со маслиново масло. И потоа забавата почнуваше, кога секе беше готово, тој си оттрепереше и удираше во каната. Јас се сеќавам еднаш дури си ја пресече раката и си го испрска половиот орган со крв. Тивко липаше и си подпевнуваше некоја ода. Оној што умира си заменува по ѓаволите со Господ. И така натака. Сине мој, зошто ми плачеш и пцуеш? Сиот си маслосан што си правел? Мама, мртвите умрели од колера. Сине мој, ти си уште мал да зборуваш за смртта. Што ти е? Па ти си се пресекол, си од крвариш, треба да викнеме лекар. Мама, купи ми еден длабок бунар и фрли ме во него и носи ми помалку храна, колку да не умрам од глад, ќе сакаш ли? Што зборуваш, сине мој? Само во неделите носи ми радио да слушнам резултати од фудбал, може? Сине мој, што се случило, се чувствуваш толку тажен? Мама, јас го изопачив. Твојот брат? Господине судија! Во согласно со сите присуди до салата, би сакал да си ја преземам одбраната во своји раце. Некој голем поет рекол, мали никаквеци, голем никаквеци. Ние сите сме никаквеци. И тоа е голема вистина. Би сакал да знам, кои сте па вие да ми судите? Ние ја представуваме правдата. Правдата! Па што е тоа правда? Правда, господо! Тоа се луѓе како вие и јас. Луѓе што ја злоупотребуваме таа иста правда служејќи се со дволичност или со итрина. Да се судел некој за обид за убиство, па кажете ми кој никогаш не посакал досега да убие некого? Зарем не гледате дека престаната правам како сите други? Јас ги заборавив сите совети што некогаш ми ги дадоа. И зошто се сите овие судиски трикови? За големата комедија на правдата да може да продолжи, затоа што ако јас плачам или ако јас очајувам, вам нема да ви изложат ниту моите солзи, ниту моето покајување, туку само ќе сватите
колку прекрасно игра мојата улога на гинјол, за да го земете тоа предвид, пред да ми изречете пресудата, затоа што вие сте овде само за да ни одржите лекција, а многу добро знаете дека таа лекција се одржува секому и во прво време себе си. А мене воопшто не ми е грижа за вашите оперетски судии. Мене воопшто не ми е грижа за вашите марионетски судници и за вашите одмазнички затвори. Судот го повикува следниот сведок. Господинот Самсон. Законам дека ќе зборувам вистината, само вистината и ништо друго освен вистина. Како го запознавте обвинетиот? Игравме билјард. И од тогаш до сега не сте го виделе? А, не, тој една вечер побара помош. Ме покани на вечера и јас таму повратив. Што сте направиле? Јас таму прифатив. Што сте прифатиле? Волам Велам, што сте прифатиле? да биде ангел. Да биде ангел. Па да, во една црква. Раскажете ми ме мало. 11 часот на вечер црквата остана празна и ние се вовлековме во задниот дел. И се качувавме колку може повисоко, а тој на грбот си носеше едно чудо пердови. И потоа се моташе со еден куп јажиња. Добаш, ништо не ми. Што зборував? Јажиња. Јажиња. Со еден куп јажиња и потоа јас го буткав, а тој се кладеше како некој ангел. И кога ќе се умореше, јас го дигав. И тој на секоја губеше половина од пердувите. Јас си мислев, па што ли си мислат тие црковни отци кои ќе ги најдат пердувите на земја наутро? Дали ја запознавте мајката на обвинетиот? Да. Обвинетиот рече дека штом ќе заврши работата со неговата мајка, па тој ќе ги даде сите богатство на земјата за. А вие се разбира одбивте. Јас сум криминалец? Нека биде ангел, па што? А? Зошто да не биде? А до ангел, до убиство? И потоа ги видел во едно кино. Така, сосем случајно човекот далеку би помислил како двајца заљубени. Ви благодарам за податоците. Судот повторно би сакал да ја чуе жената на обвинетиот. Судот повторно би сакал да ја чуе жената на обвинетиот. Па Миличок, тебе повторно ти е потребна мојата помош. Судот го интересира вашето мнение за односот на обвинетиот со неговата мајка. Па јас веќе ви реков, тие се сака и се мраза и сето тоа зависеше од моментот. Но мислите ли дека меѓу нив имало нешто сомнително? Да речеме, родосквернавање? Во тоа сум категорична, не верувам дека некогаш имало нешто. А ја слушнате ли изјавата на претходниот сведок? Безмислици, Миличок, безмислици! Мојот маж имаше плашлив и избавлив темперамент, а со мајка си тој никогаш немал инцестуозни релации. Еве ви е доказ. Непосредно пред незиното исчезнување, него го имаше обземено страшна омраза. И кога таа побарала да се видат, тој прифатил само под услов за секоја минута поминати заедно да го исплати голема сума на пари. И како второ, да мастурбира во незината мајчинска уста за да го стори, велеше, најсрамниот греф. И сето тоа ми го раскажа тој, кој беше многу кроток. И што докажува сето тоа? Па Миличок, тоа јасно докажува дека меѓу нив немало ништо сомнително. Зошто инаку тој би го побарал сето тоа од неа како нешто исклучително? А еве и уште еден доказ што може да го интересира судот. Повели. Во последно време таа доаѓаше да го посети и тој секогаш бараше да му ги преврзат очите, а понекогаш дури кога разговараа беа во две соседни соби. Ти си решил да ме осудиш, да не? Одговори! Око за око, зап за зап. Добро. Ајде успокој се. Не е се така страшно. Сакаш ли шармивче? Дали господинот сака уште нешто? Добро, знам, ти беше...
Ти се уште си императорот на Сирија. И секој утро кога се будеше, сите сирени и сите возови завиваат за да го најават твоето будење. Во твојата соба 10.000 амазонки со прекрасно тело. 10.000 амазонки кои татко ми ги увезуваше директно од Индија, доаѓа да ме разбудат и бакнувајќи ги врвовите на моите прсти, ми ја пеја химната со познатиот рефрен. Да живе новиот бесмртен император, Господ, да го варди како таков. 10.000, како ехо беше тоа, мојата соба беше како еден стадион. И мојот живот од секогаш имал печат на единствена судбина во оваа голема општа светска судбина. Јас бев пример за новите генерации, за овие други ве што доаѓаат. Јас сум пример за вашата иднина. Добро, се обидов да убијам мајка ми. Господинот Самсон не ви излажа. Се обидов да убијам, па ако мислиш дека ќе ми создадеш некаков комплекс, ужасно грешиш. Мене сосем ми е сеедно. Кажи ми, и покрај сето ова, ме сакаш ли уште? Никогаш не си ми зборувал за овој обид за злосторство. Па и јас имам своји тајни. Гледам. Судот го повикува следниот сведок. Господјата Олимпија де Камп. И јас ќе ви бидам од полза. Дали ја познавате мајката на обвинетиот? Па секако дека ја познавав, таа ми беше најдобра пријателка. Од тука претпоставам го познавате и обвинетиот. Тој беше нејзина најголема љубов. Таа живееше само за него, а јас сум сигурна дека и тој кон неа чувствувал иста наклоност. Зарем никогаш не се расправа? Збива ужасни расправи и тоа било љубов. Човек може да ги види како се шетаат во некој парк, како двајца заљубени и гласно се препираат, воопшто не водејќи грижа дека светот може да ги чуе. Јас никогаш не би помислила дека нештата ќе отидат толку далеко. Што сакате да кажете со тој ироничен тон? Никој не може да исчезне туку така. Може само да ве натераат да исчезнете. Свестали сте за сериозноста на вашето обвинение? Јас не реков ништо. Туку велам дека ми раскажа еден случај кој што треба да биде изнесен и во овој суд. Една ноќ таа спиела, а незиниот син безшумно се доближил до креветот и покрај креветот поставил еден касапски нож, вилушка, салфетка и сол. И го ставил ножот под незиното грло. Матре де Диос! Тогаш таа се разбудила. А тој, наместо да биде обземен со некое чувство на страшно нетрпение, тој само почнал налудничево. Тој само почнал налудничево да се смее. Сладко маќинско месо, кланица за углед, најдоминантната статија на неделата. Никогаш не сум ти зборувал за овој мој обид за злосторство. Гледаш ли колку далеко сум од тебе? Кога ќе помислам дека можам да иззабавам еден убав бодеша така да ја нисечкам по бифтек, мајка ми покрај ме надли. Па за ова, секако дека никогаш не си дознал, јас за ова размислувам само кога одам понадвор, па ти треба да разбереш дека мајка ми е еден посебен случај. Се надевам дека не верувате во ниту еден збор од она што го кажа господјата Олимпија де Камп. Лаги! Добро. Ти ќе кажам целата вистина. Решив денес да дознаеш се. Судот смета дека ги слушал сите сведоци. Сега ќе чуеме што има обвинетиот да каже во својата одбрана. Што ќе кажете на писмото што го пронајдовме? Како што птица лета кон брегот над главите на рибарите кои весело... Не читате парата му, тој го препознам, тој е стилот на мајка ми. Кога беше дете, морав да го оставам на тротоар, да го покријам со кебе и потоа да го најдам и да речам: сине мој, маличко мој, си се разбудил далеку од маман. Игри! Навични детски игри, во сите деца прават така. Што ќе кажете на фактот што таа ова писмо го напишала неколку дена пред своето наводно исчезнување? Па миличок,
Каква врска имам јас со низиното исчезнување? Во последно време е многу чуден. Почнува да ме плаши. Повеќе не танцуваме навечер кога одиме в шума. Чувствувам како да ме демне. Како да... Ноќе звездите женски чевли врци обуваат, ноќе звездите од центарот на мојот мозок ме довикуваат. Фрлам на волчекот. Што велиш, дете моје? Ќе те убијам и ќе те дадам на куќето да ти изеде. Сине мој, што зборуваш? Зошто си таков, сине мој? То сум јас, мама. Зарем не ме познаваш, зарем не ме сакаш веќе, сине мој? Ама многу сум несреќен. Сине мој, маман ќе те утеши. Мама, погледни, јас сум банана. Ако си гладна, излупи ме и изеди ме. Сине мој, што ти е? Што зборуваш? Нема почесто да одиш в кино, да излегош инаку вака ќе спобуделиш, сине мој. Сите ме мразат. Сите го мразат, затоа што е најдобар. Сите му завидуваат. Мамо, може да ти легнам на нозете како кога бев малечок? Може, дете моје, ајде. Убаво моје малечко, најубаво од сите, ни ѓаволот, ни вештерката, не може да му напакота. Убаво моје малечко, најубаво од сите, ни ѓаволот, ни вештерката, не може да ти напакота. Мама! Убаво моје малечко, најубаво од сите, ни ѓаволот, ни вештерката, не може да ти напакота. Вистина е! Јас ја убив мајка, јас сам! Никој не ми помогна! Свесен ли сте за сериозноста на вашето признание? Не е важно, сакам сите казни од небото и од земјата се струпала врз мене. Сакам крвта од вениме да не испијат сите крволочни пчели. Сакам сите крволочни растенија телова да ми го растргнат и драгоните на сатаната да ме раснат и да ми го печат задникот додека не ми се вцрвени и напие како тајре. Како ја убивте? Силно ја удрив со чекан по глава додека спиеше. Дали остана наместо мртва? Да, Што сторихте со трупот? Како ќе го објасните фактот што тој никогаш не е а пронајден? тоа не е ни важно. Судот мора да знае се. Куќето што го имавме. Куќето го изеде трупот. И вие не го спречивте. Па што има врска? Што има лошо, јас го внесував во собата. Секој ден јадеше по едно мало парче за да колку дена му треба да изеде цела. Зар се издал дури и коските? Оние големите што не можеше да ги дроби, ги фрла во кантите за ѓубе на медицинскиот факултет. Судот ќе ви суди за стореното дело. Како брод со развиорени едра што застануваме на секоја попатна станица на нашето патешествие, така и мојата болка ќе ги дозне сите тапи на мачеништвото. Архитектот е молам, осуди ме на смрт. Јас знам дека го заслужувам, тоа е мојата казна. Архитектот е молам, не можам ниту миг повеќе да го живеам овој проклет живот, полн со неуспеси. Архитекту, кажи ми дека и покрај се уште си ми пријател и нема да ми избркаш вечерва, нели? Овде сме за да ви судиме. Архитектор рече веќе еднаш дека се ме осудил, еве јас сум птицата Феникс, качи ми се на грб, јас ќе те однесам во рајот. Без приказни, вие сте на суд. Моите докази се вашите тркалезни лебеди во последните етапи на полната месечина. Судот кон вас ќе биде особено строг. Дали може да прашам која е мојата казна? Смрт! Дали може да одберам како ќе умрам? Зборувајте. Сакам да ме убиете со чекан. Архитекту, ти лично ќе ме убиеш. Добро. Ќе размислиме за тоа, но пред се... Не ме молам, тоа да го барам од вас. Ова е последната желба на еден осуденик на смрт. Императору, зар мислиш сериозно? Многу сериозно. Но ова беше само уште една фарса. Твојов процес. Твоево судење. Јас мислам дека ти многу сериозно го свати. Император, па ти знаеш дека те сакам. Ме заебаваш? Не, навистина те сакам. Денес ќе го убиеш.
ти ме осуди на смрт и треба да ми изречеш пресудата. Но да се умре. То не игра како другите. То е непоправливо. Јас го барам тоа. Тоа е мојата последна желба и предмалку ти зборував околу мојата последна желба. Зборува еднаш за секогаш. Сакам, когато умрам, сакам да ми изедеш. Да ти изедам. Сакам истовремено да бидеш и ти, и јас. Сиот ке ме изедеш. Архитекту! Ме слушаш ли? Дяволите, зглобовите му се премногу твърди. Да го убия? Истина. А јас овде сосем сам. Кој сега на слон ќе ме носи во Вавилон? Кој ќе ме камшикува? Кој ќе ми го чешка грбот? Дека јас... Крту! Донеси ми секира. Ке видиме дали најпосле ќе ја откинам на проклета нога. Што е? Зар не ме слушаш? Тој сум јас, архитектот, тој сум императорот! Толку време им требаше на тие ништожници. Зар повеќе не ми се покорни? Ке видиме. Веднаш нека удрат молни грмотевици! Што? Ни тоа? Се чувствувам многу тажен. Се набив од изворот на младоста, а тие сепак повеќе не ме слушаат. Подобро подоцна отколку никогаш. Убава нога и голема. Да живее Господ! Да не се пусти денес. Да не е петок денес. Впрочем,
Коя е моята религия? Ако добре си спомням, войната ги имаше и приказни за кръстоносните войни и петуците во другата хареми. Къде са тия проклети Божи книги? Добре, тоа да го тргнам на страна. Листот. Каде е листот? За малко ќе го заборавев најважното. Кога ќе ме јадеш, сакам да бидеш облечен како мајка ми. Појаволите! Ова дама сигурно мочала в гаќи. Колку само смрди. Полоша смрди дури од императорот. А кога ќе го вземеше манија да се игра со половиот орган, неговата миризба можеше да се почувствува на една милја. Го превртуваше. А кога ќе го ставеше меѓу нозете, може да се помисли дека воопшто го нема. Смолник. Скоро зарем. Зборувам. Скоро сосем исто како императорот. Како што велеше тој, сам сум и тоа ми овозможува да бидам шекспиријанец. Проклет фустан, кој ли го измислил? Како ли успевале да се рубат вака, лакинчурени? Колку прекрасна мајка сум. Мојата утроба Е подготвена да го зачни Нерон. Смолник. Сега не зборувам скоро сосем исто како императорот. Чујневам. Долу монархијата! Преку главниот тебе од мајка ти! Ке го направам уште ова за тебе, ке ти изодам облече како мајка ти, потоа ке заминам на некој друг остров. Го слушам од подвода повикот на 10.000 труби на Јерихон. Од мојот нев ке се роди светлина која што ќе ме однесе на островот на среќата, каде што стариците ќе владеат со жени, со нежни рачиња. Император, врати се. Како може да ти седам толку брзо? Ајде, појави се. На некаков начин покажи ми го твоето присуство. Ти сам ми одвелеше дека светците може да го покажат своето присуство и по својата смрт. Ајде, направи нешто, било што. Еве, ајде, водава претвори ја. Ајде, водава претвори ја во виски. Ајде во бело вино. Ајде во бело вино. Ајде во шприцер, тој е детство на уметноста. Ајде. Добро! Повеќе не ти зборувам! Не ти велам ништо, пцовице, така оставен! Ти си само брбливец, панаѓурски светец, ако е тоа некој чудо, јас сум Сара Бернар! Што збореше тој? Вода на младоста? Значи, постои некој друг живот. Преку твојата мајка, ако твојата мајка, тогаш... Ќе ја испијам твојата нуклеинска киселина и преку незе ќе ги имам твоите мисли, твоите чувства и твоите емоции.
Се чувствувам како нов човек. Заслужувам малку одмор. Еј, шумско горило, донеси ми хамок. За да не ме стопава в хамок! Еј, шумско горило, да ти тебе ти зборувам, веднаш да си ми донел хамок! Што? Не само што не ми се покоруваш, туку и бегаш. Го загуби својот авторитет. Сега, бидејќи тие повеќе не ми се покорни, бидејќи животните не ми се покорни, ќе дресирам една коза, која ќе речам да потпише нешто, ќе прошарка нешто со копитото, која ќе речам да го имитира Ајнштајн, ќе го исплази јазикот. Ако ќе речам да имитира бишкоп, тогаш ќе клекне на колена. Император, каде си? Ти си прав. Ке се вратиш на правот. Како можем да ти издам толку брзо? А сонцето? Дали сонцето се уште ми е покорно? Ке видиме. Веднаш нека падне ноќ! Сега можам да кажам, без да лажам, дека завршив. Зборувам сосем сам, како да сум со него. Ке треба да престанам. Само каде ли е таа проклета коска? Каде е? Ај, еве ја, ја најдов. Ова е таа проклета коска за која зборува. Најпосле сами, како што говорев, една коза која би била императорка, или принцесата од Шалде, или може би една блудна калугерка. Веднаш нека исчезнат сите остатоци од земјичкиот царски ручек. Најпосле сам и овој пат сигурно ќе бидам среќен. Овој пат нема веќе солзи за другите. Нема лажна чувствителност. Овој пат ќе бидам среќен, спокоен, безгрижен. Ќе учам и ќе успеам сам да го дознам вечното движење на настаните. Веднаш да ми ја почешеш ногата! Токму така. Подолу. Посилно. Уште посилно. Токму така. Уште посилно. Какви оргии си приготвувам. Јас сум сосем сам! Треба да ги преземам сите мерки на предпазливост. Нема веќе палење оган. Нема
Нема пушење цигари, што жарчето од догорче се забележува на екраните на радарите 10.000 километри во овој радиус. Јас ќе си пеам оперски арии. Фигаро, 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 Фигаро. Каков човек! Бидејќи сум сам, човештвото ќе ми завидува, ќе ме прогонува. Никој повеќе не сме да дознае со каков талент располага единствениот жител на оваа планета. Требаше да кажам на овој пуст остров. Сега, бидејќи никој повеќе не може да ме слушне. Да живеам јас! Помоѓа волите со другите! Да живеам јас! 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 Да живеам. Помогнете ми! Единствено јас ја преживеав несреќата! Господине, ве молам! Бегај! Ве молам! Ве молам! Бегај! Ве молам! Ве молам!